Сите лица кои за прв пат се вработени по 1. јануари 2019 година и на датумот на пристапување во задолжителното пензиско инвалидско осигурување се помлади од 40 годишна возраст, задолжително стануваат членови во двостолбен пензиски систем. Тие имаат можност по свој избор да одредат со кое пензиско друштво ќе склучат договор за членство во рок од 3 месеци од датумот на првото вработување. Договорот треба да се склучи со овластен агент на друштвото. Доколку лицето не склучи договор во дадениот рок, по модул на случаен избор ќе биде распределен во едно од постоечките пензиски друштва.